Средното општинско училиште овде Чопила Прилеп имаме и сектор, односно квалификација во секторот здравство и социјална заштита, медицински, лабораториско-санитарен техничар. Учениците во четиригодишното образование се стекнуваат со повеќе стручни предмети, се образуваат од стручните предмети, има теоретска и практична настава кои што изведуваат и во нашето училиште дел во прва и втора година, а понатаму одат во биохемиските лаборатории. По завршувањето на четиригодишното образование може да се вработат во било која биохемиска лабораторија од здравствениот сектор, како на пример во болница, во приватни поликлиники, во медицински центри, клиники и така натаму. Здраво, јас сум Георгина Стојановска. Во ова училиште јас се запишав искрено дека во основно ми одеше многу биологија и многу имав голема желба да изучувам некои медицински струки, тоест предмети кои понатаму би ми помогнале да се запишам нешто поврзано со медицина. И како што очекував, нели, се соочив овде со различни предмети како што се патологија, микробиологија, анатомија и физиологија, латински, нели, потребен ни е на нас медицинарите, аналитичка хемија, која имаме вежби, пракса, исто така имаме и микробиологија, вежби кои се по 4 часа во неделата. Аналитичка хемија имаме различни работи, различни анализи кои ги правиме, пример сега во втора година титрација правиме и многу интересно е. Јас искрено среќна сум и задоволна што го избрав оваа струка. Пред се би кажала, како што кажав јас, доколку се интересираат, многу е потребно да имаат желба, нели, пред се, доколку им се допадне овој смер, јас би му препорачала да се запишат, бидејќи овде е многу интересно, имаме големи можности, имаме прекрасна лабораторија, обезбедена, професионално се работи, би се стекнале со многу големо искуство, кое не само овде на училиште би имале, да рече, би го стекнале, туку многу би му се нашло и во приватниот живот. Пример, јас на моите баби и дедовци му мерам притисок, да, пример, анализа, крвната анализа, му ги читам резултатите.